Островот Свети Никола, мал рај на Црна Гора во Будванскиот залив. Црна Гора, позната по неверојатното јадранско крајбрежје, живописните плажи и историските стари градови, е место каде што се наоѓа и островот Свети Никола. Сместен во азурните води на Будванскиот залив, името го добил по православната црква која што се наоѓа на него и која што е посветена на Свети Никола. Ова место нуди прекрасни плажи, барови и изобилство на природни убавини. Патувања.мк го посети островот и ве водиме на овој остров кој треба да е задолжително на списокот за посета на секој кој оди во Будва. Островот Свети Никола, кој често се нарекува Хаваи Будва, е најголемиот од црногорските јадрански острови. Се протега на приближно 2,4 километри и може да се пофали со разновиден пејсаж кој комбинира карпести делови на брегот, бујно зеленило и недопрени камени и песочни плажи, што го прави идеален за љубителите на природата, љубителите на плажите и за оние кои што бараат авантура. Крајбрежјето на островот е украсен со низа зацкриени заливи и плажи, секоја со свој уникатен шарм, како што е малата плажа Свети Никола и плажите Дивна и Полумесечина. За оние кои што бараат активности, островот Свети Никола нуди низа водени спортови и можности за авантура. Веслање, кајак и летање со падобран, влечен од глисер, се популарни опции за авантура и истражување на крајбрежјето, додека влюбениците во нуркањето ќе бидат воодушевени од подводниот свет кој што го опкружува островот. Островот Свети Никола е лоциран веднаш до брегот на Будва, а до него се стигнува со брод или такси чамец, што го прави лесно достапен. Краткото патување од стариот град на Будва до островот трае 15-тина минути. Македонците се топло добредојдени секаде во Црна Гора, а нашиот возач дури запеа и македонски песни во чамецот. Покрај природните убавини на островот има и еден кафе бар со прекрасен поглед на Будва и ги има овие специфично уредени сепариња, кои што се во форма на брод. Плажите на островот се одлично уредени, има слободни површини и делови со лежалки, а на островот е поставена и оваа нишалка, која повеќе има маркетиншки ефект и служи за посетителите тука да снимаат и фотографираат стори видеа. А за оние посилните, стори може да се снима и на посматрачницата за спасители. Островот Свети Никола во заливот Будва, Црна Гора, е доказ за убавината на јадранското крајбрежје и богатото културно наследство на оваа волшебна земја. Без разлика дали барате релаксација на недопрените плажи, доза на авантура во неговата природа, островот Свети Никола нуди навистина незаборавно искуство и доживување.